Ова беше изјавено од Институтот за јавно здравје на пресконференција по повод Светскиот ден на борба против пушењето. Не би сакал да ви кажувам дека над 100.000 луѓе во Република Македонија живеат од тутунот. Дека тутунот, производството и тутунските производи се значајна индустријска гранка. 177 милиони евра се извезени тутул и пијалоци, а 73 милиони евра се увезени. Значи, Република Македонија е реткост токму тутунската индустрија каде што има суфицит во трговската размена. Над 16.000 хектари се засадени со тутун и се произведуваат над 25.000 тони тутун. За производство на тутун државата доделува субвенции од околу 20 милиони евра годишно. Во Македонија 37% од населението се пушачи, односно имаме 640.000 љубители на никотинот. Овде имам податоци за причините за смртни случаи од разни причини. Неоплазмите и болестите на респираторниот систем не интересира. Во тек на 2012, 2013, 2014, 2015 година воопшто нема никакво подобрување. 19%, 4%, 18,6%, 4%. И така натаму, и разни графикони. И покрај се ова, и покрај тоа што ги свативме и негативните економски ефекти на фелата на угостителските работници. Кога речам угостителските работници, мислам и на хотелиерите, мислам и на собствениците на основни комплементарни сместувачки капацитети и така натаму. И интенцијата за развој на туризмот, како една од главните стопански гранки во иднина. И покрај тоа што се ова ни беше јасно, нити како политичка партија, нити како пратеници, не размислувавме за либерализација или за укинување на било кое право на непушачите што се стекна низ годиниве со овој закон. Само сакавме да овозможиме еднакви услови за сите угостители, независно каде е кафичот. Дали е во Охрид, во Дојран, во Кичево, во Тетово, во Ресен, во Куманово или во Сарамзалина. Сите да имаат исти услови, односно делот што е надвор од објектот, делот што е тераса, летна бавча, што е дефиниран дека мора да биде отворен од 3 страни и покриен, или затворен од 3 страни или откриен, пушењето каде што и сега дозволено, да не зависи од моменталните метеоролошки услови. И да не можат законите, посебно овај, да бидат спроведувани арбитрарно, односно по волја на некого. Односно, како рекет или како казна, дали сака или не сака да го казни собственикот во овој или во оној момент. Не навлегувајќи во ниту едно право на непушачите, односно не оспорувајќи го законското право зад кое стоиме цврсто. И како пратеници, и ви гарантирам и како пратеничка група, зад законот за против пушењето. Јавнава расправа ја очекувавме долго. И верувајте дека ќе ве слушаме. И во моментот на одлучување, дел од она што ќе го кажете про и контра, сигурно ќе влијае врз одлуката на секој пратеник. Меѓутоа, овој закон ќе е веројатно првиот што нема да го носиме партиски, што нема да го носиме по политичка провениенција, што нема да го носиме по директива. Ќе го лобираме кај секој пратеник кој не сваќа што сакаме да правиме, ќе ги почитуваме вашите мислења кои ќе ги слушниме денеска, она што беше кажано во јавноста, со еден апел да се држиме само до делот што е предмет на овој закон. И завршувам, заштитата на здравјето на граѓаните ни е на сите на прво место.